секогаш се радуваме на вистина кога ќе стигна. И заради тоа Вилиме Акин Сизар ние во студиото и секогаш е интересен овој разговор заради тоа што секогаш има некакво мешање на вкусови, секогаш има нешто ново, па нешто ново си учиме. Учиме како е тоа убаво и волшебно во Охрид и што е тоа што ќе те задржи освен љубов секако, нели? Во Охрид или во Македонија, ама учиме и за ново здружение за кое што ќе им помогне на сите оние кои што ја има девизата дека од земјата и почвата можеме да се храниме и во на време на корона, нели кога дознавме така, дека така, ништо не ни треба освен да знаеме да посадиме семки и да чекаме плод. Така да. Значи да, веќе 3 години што занимавам со земјоделие. 2 години почнав да чепкам некои работи за да готвам, зашто гледам дека веќе со короната како што рековме, да, од семе веќе почнавме да садиме нешто производ. Од нашата гранки да киниме некои домати и краставици такви добра работи, но за купувачи кога гледаме како производител веќе сите барат готов производ. Така. Ради значи, тоа. Готов производ мислиш не да биде домат, туку да има некаков готов производ од домат. Преработено, преработено, што ќе биде, да, да, пример салса за дома, да, како така бабите што правеле така до да, сега што да останато. И така на така. Или сладко, или не. Сега нешто империализам. Не остават време да се уживаме веќе со земја, исто така за готвење, за дете и за фамилија. Ради тоа, ние како мали производители во Македонија и земјоделци, сега веќе видовме нешто и ради тоа собравме ко мене не нормални пријатели. Ни реков јас. Не. Ние знаеме што сме ние. Ради тоа отворивме едно здружение, се вика добра Harvest Кооператив. Добра. Значи, нашата селта ќе биде веќе во Македонија на секој трпеза да имат за храна, како што вели тоа на Европска Унија. Мора да имаме стандард. Стандард. Стандард, да. Значи, добра, не велиме дека сите треба да работат за органско производ. Може да се прскат некако, ама мора да има стандард да е дозволено. Дозволено прскање со некои работи така, кои така, што нема да го, како да речам, да го да не оштетит на луѓе, на метаболизмот, да не јадиме само отров, зошто така се е гледа веќе јадиме само пластики и отров. Ради тоа ние сега почнавме да се бориме. Колку сте достига во тоа здружение? Од почеток почнавме со 16 луѓе. Добра. Собрание наше 11 луѓе. Од секој сектор имат, значи од земјоделец, преработувач, добра, медар, винерија, дестилерија, дури имаме консултант, адвокати. Тој ви е најпотребен, консултантот е многу важен. Знам, во тој процес. Да, на да сел живот мора да имаш еден добар адвокат и така книговодител. Така е. И така за здружение, исто така за влада мора да имат она консултант за секој работа. Бивте никаде на никакви состаноци чисто вака да им кажете на луѓето што правите? Зборувам за нели политичари, за некој кој што може да видат идејата? Сега почнеме, зашто уште сме тазе, после нова година аплицирахме за да активираме здружењето. Сега првото нормално од степен, прво со градоначалниците. Добро. Зошто седиштето од Охрид? Сакам тоа да те прашам, сите се од Охрид или не, поиќе се од Скопје и секаде имаме добра значи пријатели на здружење. Намерно се одборивме да биде седиште во Охрид, зошто веќе полно Скопје. Имаме некоја стратегија, зошто немојме да функционираме само во Скопје. Така е. Веќе Скопје полно и со, како што рековме, со здружение, со организации, такви работи. Мора да пределиме на мали да се диспазираат така, работи. Да, така, да имат она компензација. Да. Охрид некаде во Кавадарци за вино. Повеќе или здружение, за кој што да, ке Источна Македонија, цел. Така, така. Да. Прво имаме еден љубав проект. До сега видовме неколку пати, ама не функционираше. Рековме со секој град да се договориме со локално политичари, да имаме стандардни и секој недела да како се вика на мали производители да држи пазар. Така, тие значи да имаат свое место на пазарите. Така, посебно добра пазарче, разбирам, само лично за мали производители, мали производители да се излегвит, директно да се контактира точно со купувачи, така, потрошувачи. И тоа, значи од Скопје прво, исто така и Охрид, планираме да почнеме средба.
да организираме да биде секој ден, на секој недела еден ден со неколку сати, да не чекаме вака од градски парк или да, настан на ваму на таму, да. Има, туку вие да се само организирате. Така, зошто да. За нашата селта уште друга работа што се, веќе ние знаеме дека кога патуваат храна, добро. Губите енергија, се качи цената, исто така има проблем. Значи, локалното производители не контактират со крајна купувачи, така. Потрошувачи и имаме проблем. Исто така она за свежа зеленчук. Добро. Знаете, да. От Охрид јас, окей, носам на ваму, ама овде може да се караме со луѓе, знаеш, на... Дали е вистински од тамо, дали е вистински не за вистинската, тупо? Значи и овде имамо на локално продавачи, она дуќани. Да. Малку глупо од Охрид да носам на ваму, зошто пазар де Мексикопија големо. Не, секој локално производители нека држи локално пазар. Аха. Мислиш таму дека треба да го држи пазар? Да, да не патуваат веќе храна. Аха. Да не патуваат. Не, а ја, чисто кога ми ги кажам, или повеќе са тоа, нели, луѓе кои што се во производство до готов производ, како велиш, тоа значи дека, например, ти... како производител на органска храна, така, да. Можеш да се споиш со некој кој што е преработувач, да. Така? Да. Па тоа партнерство да го искористите во консултантов ќе ви кажа кој е начинот за да вие, нели, која да биде цената на готовиот производ, нели? Ама сакам да кажам, тоа партнерство веројатно ќе помогне во целиот да. Во и наоѓање на пазар, и наоѓање на купувачи, така, и правење на бренд од тоа што се создава. Да, бренд. Да. Веќе мора да стане сите со нивни бренди да покажат на луѓе, да не лажиме, од КТ ќе земам едно жише ликерче. Добро. Овде одма ќе брендирам на мојот лого, ајде мојот производ и така на така. Така е, да, да, да. Супер, одлична идеја. Тоа е работата, значи. Одлична. Каже ми само до каде фармава, односно се тоа на што го имаш сега, како што кај има мене? Се, да, што има се насадено? Сега имаме имам, значи добра. Имаме зборувам веќе заедници, знаеш ли? Не сум веќе сам. Од Турција сега имам две волонтер. Стварно? Да, чистевме многу работи, сега почнаме да садиме јагоди, ново. Јагоди имате? Да, да, да. Добро. Јагоди имате? Месечарки што са? Не месечарки, она така се вели. Пролет што са? Долго време што дава, значи не само годишно еднуш. Епа тоа се месичарки, тие секој месец даваат, така ама ли? Не истата сорта како што имам донесено така, од Турција. Така, така, добро, да. Добро. Малку, добро. Да. Повеќе го добро, да, добро. Повеќе пати. Ќе донесам следниот пат и ќе пробаме или ќе дојдам. Па донесов сега не свежи, ама донесов нешто друго. Има само тие јагодите. И така она ше велиме она, веќе на пазар да се разберите. Со од земјоделски продукти немат бенефит, немат ефект, аха. Ако продаваш веќе неработено. Не преработено. Да. Добро, разбирам. Затоа сега на сите кажуваме и ќе научиме, ќе помогниме како што треба да се натерат. Аха. Мора да се работи веќе. Аха. Мора да се преработи за да дојде до да. Готов производ друг, а така. Не да речеме зеленчук само таков. Или свежо треба... на пазар, локален така, пазар, да. Или преработено до никаков производ. Да. Да. И да имат трајност. Добро, са кажи ми, јагодиве ми ги спомнавме. Друго што имаш? Сега моментално имаме... А немаш пиперки? Не, за пиперки почнавме. Пиперки модри, домати, сега почнаме за расат. А, расат. Зошто да, сега време веќе за така. Правење расат. Моментално имаме уште зимски она, билитва, спанак, морков, свекло, артичока веќе на прикрај, аспарагус имаме. Добро. Значи имат веќе почвиц. Има, да, сонце да, веќе почна да грее. Знаеш она нашата модо. Така е, македонска, сонце почна така да грее, така да. Е, така е, да. Колку често доаѓаат? Знам дека сум видела, ама колку често доаѓаат луѓето таму кај тебе на фарма, па онака се во некој друг свет, надвор од она гужва, па и Охрид знае да биде гужва по никој. Кој знае да уживат, да, значи често иде, да. Знаеш она кај мене нема тоа на стално нема време, нема тоа, треба да пишам, треба да пишам она на Врлец, а ве молам да оставате вашиот стрес добро. Или тежина надвор од врата. Да. Како за дома да. Сите што треба да правите. Така си е. Да. Значи дома оставаш цел стрес надвор, така? Да, да, на врата. Е, како го правиш тоа? Вака правиш тък, тък, тък? Со кундури. Со кундурите? Со кундури. Остави го надвор, на врата. Ја тоа да. Не сум го направила. Мора значи, да научи да. Нешто. Секоја доаѓање учиме. Да. Ајде се каже ништо ни донесе.
Сега направиме нешто, мислам дека специфично, не знаете, она и малку чудно кога имам направено на мојот кафана. Добро. А чиковте имам донесено. Добро. Чиковте што значи тоа на кофтиња, знаеш она. Кофта. Да. Добро. На турски се вели се вика чиковта. Чиковта, добро. Да. А непржено, неварено. Како бе непржено, неварено? Така. А што така е правено? Се, како како салата? А, да. Добро. Како се вика она бомбончиња со зеленчук, такви работи благо што правиме ние примерно на не. Кај ме најде са, кои ти са тие бунгури? Добро, ќе правиме друг пат благо да донесеме, не е солено. Добро, лажи, готово. Бунгур имат во натре, зачини, исто така, малку, кромиче, салата, такви работи. Добро. И вака се јадит. Поубаво со марула, ама застанав денеска, знаеш, на малку закаснав. Да, не можев да донесам марула. Немаше време за марула. Да, со марула се јадит. Или ове може да се користит, пример, како на тортила. Да мачка целосно, после виткање со салати добра. И сецка е она ролно. Добра. Ролно се вика? Ролна. Да, ролна. Како во ролна, да. Така ја видиш? И ове може да биде како суши. Е, да. Точно така, на тоа. Е, та суши си имаме и ние. Значи, веганска храна. Храна. Добра. Нема никаков она... Месо? Ни месо, не ништо. Ни ништо. А на оригинал се користит месо. На источна Турција се користи со месо и така пак не се пржит, не се варит ништо. Како не се вари, не се пржит? Околу 3-4 сати, ове кога се спремнит, добро. Треба да се меси со рака и така со лютото, на зачините што имат во натре, добро. Така се... Се завршит приказната. Се обработува никако тоа да, месо, да. Така? Пржит, она, сами зачини, исто така, она, сериозен лютото. Си? Да. Ај слиниот пат, кога ќе... А, не може, 3-4 сати, вика, не имам сила, немам ни време 3-4 сати. Не, не сватиш. Не барај много. Не, добро. И другото, хумус. Добро. Мене ми е омилено, мислам дека на сите, зашто од почеток кога почнав да прам, на сите беше... Умилен? Да. Ове можеме негде да го купиме, како твој производ? Ке бидит на тегла. И само за тамо за Охрид сега ти така спомна. Не, не, до сега Охрид треба да дојдеме. Готов производ, друго, може и може за да се... ни цела Македонија, да. Така? Да. Ама кога сакаш пример, кога ќе дојдеш, ќе правиме така она софра со мезиња полно, тазе ќе правиме. Аха, да. Добро, добро. Не значи дека на тегла нема да е тазе. Нема да е тазе, но кога ќе се ќе пробиш, ќе пробаш да видиш. Мислам дека од Либерија се викаше она. Од таму имам учено, зашто потекло овој арапски. Арапски потекло хумус. Добро, како ти е тебе во рецептот? Што има? Само... Наут. Наут. И само толку? Таан, значи добро. Основно. Добро. Друго имат пак зачини и други да. Работи. Твој, па не ке ги кажуваме са сите, па ке ти направи некој рецептот и ке ти продава. Вич, не се секирам. Не се секираш? Не, кажувам целосно рецепта, зашто мојот рад се друго е. Така е? Сега, кој знаете, знаете. Така е, да. Агава твој малиов колку наполни? 9 веќе е завршено. 10 ќе прави, да. Супер. Да. Кози веш опрат? Козите нема сега. Нема кози веќе? Кози немам сега моментално зашто имам проширено земјава. Добро. Сега префрлам на друго место, затоа чистевме штала, ќе наместиме таму, сега имам нарачено 50 кози. Значи од 20 на 50 ќе се качиме и крави ќе имаме годинава. Добро, и што ќе правиш? Значи до готов производ ќе одиш во варијанта сирење, се некои производи што може така? Сега имам и машина за путер. Значи путер, кашкавал, мозерела од кравјо. Ќе ме научиш кога ќе дам таму како се прави? Ќе правиме еден работеница, не е проблем. Стварно? Да, зошто да не? Добро. Да. Зошто веќе имаме решение, ние сме... Готов, вие сте здружение да, и можат да се не ги прави... за здружение. Туку? Јас лично, јас сум производител веќе, она па за храна. Па можеш да си, да имаш и свој работилници, така, така натаму. Така, да. Волонтирите на кој начин доаѓаат и може да седат кај тема? Значи, се пријавуваат? Со... Да, пријавуваат. Тоа се луѓе од цел свет. Знам именатиот пат кога да, дека... веќе две години, околу 30 кусур волонтери имавме од цел свет. Реков може да прошлиот пат од Филипин. Дури до Англија имавме, значи од Нив Зеланд имавме најдалеку. Леле. Да. Тоа е најдалеку од Македонија, да, знаеш? Да. Да. Нив Зеланд, значи од Нив Зеланд имавме околу 8-9 државна земја, значи. Па. Да. И што прават? Е, ти помагаат. Да, помагаат. А за тоа имаат спиење и јадење? Да. А, па супер. Од кај на заможникме ние она за храна и за спиење. Работиме
пол ден да речеме колку што имаме работа, часа, да. Колку што имаме работа. Денес имаме работа, утре немаме. Ајде и прошетајте, зошто утре... не дојдовте само да работите да како работите. Аргат. Така е. Треба да шетате, да учите културата, јазик, малку храната, надвор што се услужит луѓето. Да. И така на така. Функционираме. Супер. Од мене после што почна, веќе гледам дека уште двајца имат од Македонија. Парно. Да, што барат волонтери не знам, на тој начин. Дали примал досега волонтер или сега почна ново? Јас сум среќен што да речем за некој работи сум пример. Така е, да. А ова со семењата продолжуваш да, да делиш да. За да така, ние сите така. Некада и на тераси и дома и пред зграда и секаде каде што можам. Денес имам баш средба со една пријателка. Добро? Неа имат многу баво тераса. Добро. До сега само работеше за домати, за чери домати, за да, нешто. Да, тоа што мислиш дека можеш да имаш така, на тераса. Да. Така, и сега? Денес ќе направиме еден план за неа да имат што сакат, значи, на бавче, на терасата. И така сериозно да... си дека си може да успе на тераса? Зошто да нема? Па не знам, треба вакво сонце, толку молку, ако си на сега, северна сонце страна. Мора да има. Си... Малку сега... од ветер треба да покриеш добра, терасата. Добра. Вода да не забораваш. Кога сабајле вариш едно кафе, дури да пиеш, ќе видиш онај гранки ова... Да, да, нешто скини да, тамо. Да, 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 да. Направи му абеча. Сите сака муабет да. Се прави, нели? Зошто да немат? Ти правиш муабет со твојата да, тамо? Да, да, да. И како ши она со козите, секој сабајле, прво, добро утро. И тие... Да. И тие добро утро кажуваат, така? Така, да. Па, нормално. Храна даваш, после земаш така, млеко, велам, така. Благодарам. Се и тоа за круг. Денеска услуга што ми направите. Како беше, има една писама, не знам дали се чу. Кругот е малечок, ама во него сме сите, така да. Е никако? Така? Да, точно. Тоа е тоа. И тие дишет, така тропат, срцето. Да. Така? Да. Така е, супер. Да. Ке пробаме ова во живо или после емисија? Како сакаш. Што ликари се, освен значи, јагодата? Овде имаме јагода, овде имаме кроше и нане. Нане. А ова да. Прво што? Ова е калинка сос. Калинка сос? Да, калинка добро. Сос. Добро. И ова, ова се става на ова? На кюфтинијата ќе ставаме, зашто ова е малку благо. И кисело дават многу баво шимет. Дома сум те прашала, готвиш се уште така како нели ти си тој кој што сака да, да експериментира во вкусови во се и така некако и за своја душа и за душата на твоите најблиски? Ке ти кажам право, сега веќе сменавме работното време, жена ми готви стандартно. А, како што добро. За вечер, а ти за викенд готвиш? Не. Кога работиме до касно, за брзање јас готвам, зашто јас сум побрз на кој има. Да. А тогаш ги корист... мажите кога готват, дома особено, ги користат сите можни садови што ги има во кујна. Таков си готвач? Не е точно. Не е точно? Не знам, за мене сите не е. Сите тенджириња, значи тенджириња, тави, све што имаш, све е искористано кога маж готви. Така готвиш? Може да за професионалност важит на тоа, зашто јас, примерно, на кога работам, едно садови што користам, добро, одма ги... завршено, мијано од... да користиш на друго. Ти си од тие други, ти си ти од други. Ама мора да, да користиш, мора зашто... никако, зашто просторот е тој. Работам со дол... она, многу артикли. Така е. Ако оставам сите тенџери, тави, такви работи овона, нема да останат на мене место за да работам. Да. Тоа да им кажаме, немаме веќе време, видов 11 часот, треба да им кажаме чао, многу ти благодарам, ќе кажаме ова друго. Мене ме интересира дали здружението е отворено за нови луѓе кои што можеби сега не гледа. Така, така, така. Кај да, да ве најдат? Како сега да моментално на Facebook, на Instagram имаме добро. Страница. Ај повтори пак како е? Harvest Кооператив. Harvest Кооператив. Да. Добро. Здружение Harvest. Здружение Harvest Кооператив. Да. Добро. Само треба да пишат и да се чуете и да се договорите што како. Там. Супер. Добро. А следниот пат ќе ни кажеш што тоа насадивте на терасата на. Ќе правиме да. Да? Ќе правиме да. Добро. Многу ви благодарам што и денеска бевте заедно сутринска на Телма. Мислев дека ќе го натерам да пее, ама ми рече за пење треба друштво. А? Друштво. Друштво треба, да, така? Да. Ја не знам, ама кој... Ние се дружиме овде, ама малко, знаеш, да, на запорен да, да, да. Слушај, која е омилена твоја следниот пат да ти ја нарачаме, како нарачка кој ќе ни... видиме. Да. Ке, имаш неколку такви традиционални турски што ти се омилени? Тешко ќе видите. Тешко ќе... Во изборот? Ке... Да, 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 тешко ќе пушти 3-4, па ќе видиме. Ајде, поздрав до сите, а ние сега ќе пробуваме. Да. Така е, фала ти. Поздрав. Поздрав.